Одлуката на владата е незаконска, испротивна со уставот и законите. Имено неприкосновено на право на министерот е да одлучува, да донесува решенија, да врши распоредување, односно министерот е тој што раководи со министерството. Владата не може колективно да укине поединечни правни акти во случајот решенија. Така да јас денес и во текот на денот издадов телеграма до сите организацијски единици на Министерството за внатрешни работи, во која укажувам вработените во Министерството за внатрешни работи да продолжат да ги извршуваат своите професионални задачи, да го почитуваат принципот на хиерархија и принципот на законитост.